Здраво, полуматуранти, јас сум Ангела, матурант во Средното училиште Ѓорѓи Димитров и во следните неколку минути ќе ви го претставиме нашето четиригодишно искуство како техничар за мебел и интериер. Со мојата соученичка Зорица ќе ве воведеме повеќе во нашата струка. Зорица, зошто ја одбра ти оваа струка? Па, јас оваа струка ја одбрав затоа што нуди можности и реализација за дизајнирање и изработка на мебелот во домовите на луѓето. Со изучувањето на оваа струка ни се овозможува и секако со мала инвестиција да си отвориме сопствен бизнис по завршувањето на средното училиште. Зорица, објасни го малку процесот на образование. Образовниот процес е мощно интересен, затоа што покрај теоретскиот дел, постои креативен практичен дел, каде ученикот може да ги прикаже својата креативност и умешност, а исто така голема поддршка се добива и од наставниот кадар, кој ни ги пренесува тајните за успех во оваа струка. Сега Филип ќе ни го претстави практичниот дел од наставата. Како што веќе кажавме, овде теоретскиот дел преминува во практичен дел. Нашето училиште располага со 16 различни видови на машини, кои секојдневно се користат со цел учениците да добијат нови вештини и знаења.